Вест на денот. Breaking news. Ексклузивно. Америка го стави црпнатиот на црна листа. Црпнатиот не ќе може да оди во Америка и сите сметки во Америка ќе му бидат замрзнати. Реакција од црпнатиот: Шо ме боле куро? Шо ме апат мадината? Ја у Америка еднаш беше одамна, не ми се свиѓа многу и това е not discussity. Ја парте не ги чувам на сметки, Бог да чува, на шо ви личум, на некој глуп од Скопје. Парте се знаат дек се, закопани по нивте, у Муртино, па ој најди ги. Јас со Филипче, мој Филипусис на Пупидис, си одам во Грција. Таму вилата кај моите Грци, там се бањум. Шо мајка барам у Америка? Таму многу урагани има. Е, ај, од поново сега истата вест. Вест на денот. Breaking news. Дибидус. Америка го става црпнатиот на црна листа. Се јави преку Тасевски со коментар. Америко, Америко, земјо пролетерска, I don't give a fuck, I don't give a shit. Е, него и Мерко на црна листа, па влакно не му фали, си троши од тоа кешот, е, него и Андјушев на црна листа, и оне ко црн бубрег у лој, па никому ништо. Вашава црна листа е ко наша антикорупциска. Ќе кажат некој направил криминал, ќе го казнат со 500 евра и толку. Кој го заболе бе после за него? Од сите ваши на листа и од листава на антикорупциска нема 1% со подигнати обвиненија, а камоли да завршиле у прдекана. Освен, нели, легендата на македонското правосудство, Миле Јанакиевски, алиас Миле ми текна, кој го изеде за сите, немиен, небањат. Сега може и да се каже ни крив ни должен, и тоа без вашава црна листа. Затоа не го ставете црпнатиот на листи, затоа што до вчера беше на листа на лојални, на оној дипшитот на ЦИА и компани. А сега, како и секој добар американски соработник, оди во пензија на црна џомити листа. Знаеме дека сакате да ни правите баерам на мозокот, по она правило дека од многу баклава се добива шеќер, а шеќерот предизвикува слепило, така да не гледаме ништо од тие ваши екскурзии со паметот. Додека овој народ не види дека влегуваат специјалци и го растураат тоа рамиско гнездо и носат све топтан у притвор, не ни пуштајте ладна вода у термална бања. Нема ефект, џабе. Значи, треба да одговара за промена на име по нелегален пат со непризнавање на резултати од референдум, за поткуп на пратеници, за врбување на пратеници, па уназад тоа како беше, 1 евро за вицто, црквата и тамо, на неовластен склучен Преспански договор, па за нелегално доаѓање на власт без доволен број на пратенички гласови, па за едно стотина стопански дела како претседател на владата, па кога ќе добие соодветна затворска казна, треба да му се конфискува се, па да се вратат процесите и демократијата, затоа што под неговото владеење се беше надвор од законот. И но пасаран, нема компромис со таа опција, ако некој навистина има намера во оваа држава да завладее правото, нели? Ако не, како и досега што би рекол вашиот пулен Али Дуали, инаку познат борец за човекови права, правдолюбец и почитувач на законите. А тука некакви црни листи, бели тоалетни хартии, факс келезим и останати заебанции и шатри за обичен народ. Заборавете, господа, пројде времето кога нешто ви верувавме. Уште ви веруваат само пензионерите кои гледаат едни вести навечер и толку. Ама и пензионерите ги изумревте со коронава. Така да имате 3% доверба у моментов со вашите листи за заебанција. Меѓу другото, овој вашиот момок, несудениов Нобеловец, треба да одговара и за вашите 500 милиони долари потрошени за корупција, а резултати од тоа нула, затоа што се помножено со тој црпнатиот ви е нула. А нула по нула е пак нула. Затоа е Македонија една голема нула. Дупла нула. Ај сега имам некоја попаметна работа од оваа вашава црна листа, која звучи како препорака за дополнително крадење, а не како казна. Ја што имав ви кажав, односно, само пренесов што мисли народот, ама не може некако да ве начека у некоја темна уличка, па да ви го каже тоа многу нежно. Драги мои сопатници, велам сопатници затоа што заедно си патиме. Е па, драги мои сопатници, ако сакате да ни помогнете, ова преку Тасевски шоу да стане нешто многу подолготрајно, имате неколку начини. Можете во секое време да донирате на копчето подарок, анонимно или со име, со било која сума. Ние не сме алчни луѓе. Храброста и талентот не се купуваат, внимавајте! Но на пријател, кога сакаш да му дадеш поддршка, тоа го правиш. Не чекаш некој друг тоа да го направи за тебе. Ако сакате да бидете спонзор, јас сум тука, ние сме тука, со луѓето од режијата, од продукцијата, ама само за сериозни луѓе. Во изминативе две сезони, морам да ви признаам, седев со многу говеда, кои што лажеа и не заебаваа, и на крај ништо не ни дадоа. Останавме греотички. Очигледно, не им ни биле чесни намерите. А што им биле вистинските намери, тие си знаат. Затоа, ако сакате да помогнете преку Тасевски шоу да оди што подолго во етерот и во интернет заедницата, донирајте и се гледаме во новата епизода на Преку Тасевски шоу. Драги мои пациенти, велам пациенти затоа што сите ние живееме во една голема лудница. Овде има многу луди, останатите мислат дека се нормални, иако се само непрегледани. За инат на сите кои мислеа дека нема веќе да снимам. За инат на сите што ме колнеа, а им се врати. За инат на сите што не ми даваа, а поштено им барав. За инат на несудените спонзори. За инат на судиите кои се корумпирани, џандарите кои се неспособни. За инат на глумците кои ќутат и уметниците кои се дел од режимот, творат благодарение на режимот. За инат на непријателите кои ми се прават пријатели и пријателите кои делуваат како непријатели. За инат на сите и за инат на секого, еве ме пак со третата сезона на Преку Тасевски шоу. Јас не сум пиреј, иако сум чист македонец. Јас не сум патриот, иако држам патриотски говори. Јас не сум професионалец, зашто немам хонорар. Јас не работам за партии, зашто не сум партиски. Јас сум Сашо Тасевски, а не партиски. А ова е Преку Тасевски шоу и за жал, не е веќе само шоу, туку е нешто многу, многу посериозно. Почнуваме.